Драги мои, ете на повторно во студиото на М Продукција и време е да ги презентираме нашите денешни содржини. Годинава ја заокружуваат со видеопроект, како и авторска песна која носи наслов „Дари ми љубов“. Фантастик Бенд за следната година најавуваат бројни новитети на музички план. Дари ми љубов, дари ми срце, пак беш од усни медени. Сокри се, мила, во прегратки мои, со мене вечно остани. Дари ми љубов, дари ми срце, пак беш од усни медени. Сокри се, мила, во прегратки мои, со мене вечно остани. Фантастик Бенд, меѓу другото, годинава ја заокружуваат со прва авторска песна која носи наслов „Дари ми љубов“. Кога станува збор за ангажманите во 2018 година, велат дека годинава поминала доста работно за нив, без ниту еден слободен викенд. А би рекол дека сме, нарочито од 2018 година, презадоволни, затоа што секој викенд беше исполнет со многу музика, пред се радост, со убави веселби, прослави, така да се надеваме дека и наредна година така и ќе продолжи. Фантастик Бенд се состои од шест искусни музичари, а тие се добро познати на јавноста по нивните бројни настапи и ангажмани, најповеќе на фамилиарните прослави. Па, моментално, значи, преориентирани сме најмногу, значи, нели, на свадбарскиот дел, така да нема баш некое место посебно или пак локација каде што, нели, би можеле да не видат на некој ден што не би било викенд или некоја си прослава. Но можат за нивната семејна прослава да ве викнат и да уживаат. Така, имало и такви доста моменти. Пред извесно време, момците од Фантастик Бенд снимија и видеопроект во соработка со М Продукција. Како што велат, нивниот проект е составен од исклучиво македонски песни, во кои се вметнати и традиционалните инструменти. Дари ми љубов, дари ми срце, пак беш од усни медени. Сокри се, мила, во прегратки мои, со мене вечно остани. Дари ми љубов, дари ми срце, пак беш од усни медени.